Колка ви се изгледите да има избори на 5 јули, кога бројот на заразени со COVID-19 е постојано во пораст? Дуи го подржува овој термин, но Блерин Беджети од оваа партија синоќа во емисијата Клик Плюс рече дека на овој ден може да има избори само ако се исполнат условите, а при тоа без да се загрози здравјето на граѓаните. Насе влерсими и комисионит до тет че монтам баан, пр не оште пранушме че ткет зѓедје. Пор, пр ера там бите гјитха, пр парси, кипет, шандетит та читетарве та Република Смачване изверио. Партнерите Алијанса за албанците и Алтернатива како можен термин го предложија 19 или 26 јули. Армен Таравари од Алијанса настојува да има избори ова лето, но не ако бројот на заразени е висок. Претстан се ситуата е стабилна, доен минимум 14 дит, че при нумрит та предишен та тестуарве, позитив те е ндер 5%. Но ќе се е кеми кад ситуата. Е би се дојм да е шкем зједија. Но ќе се нук е кеми кад ситуата. Не се оше паморачне те организуваме зједија, да им на ата кет далшмарите njerëzve тие шуме вогр. Нук да јет легитиме цила до ќе партијат фитона то зједија. Запрашан конкретно за 5 јули како датум, ако се исполнат условите што ги спомна, Таравари вели дека се отворени да разговарат и за овој термин со цел постигнување консензус. Подсетуваме дека досега опозицијската ВМРО-ДПМНЕ излезе против одржување избори на 5 јули, уверувајќи дека состојбата со коронавирусот е алармантна. Од друга страна пак СДСМ го предложи 5 јули како последен изборен датум, велејќи дека на државата и се потребни функционални институции и дека наесен состојбата може да се влоши уште повеќе. Пред неколку дена портпаролот на ДУИ Бујар Османи за ТВ21 изјави дека 5 јули е единствениот датум за избори ова лето, ако не се одржат тогаш, остануваат за наесен.